едно барање до премиерот, да им докажеме од блиско, еве, ова може да гледат бројчето, уште немаме одговор од нив. И кај претседателката сме пратиле барање за средба, за да ги известиме дека овчарството иде на уништување. Немаме работници, немаме кој да ги чува више. Од сега натаму, ако нема субвенции до четврток, сите земјоделци и сточари ќе излагат на улици со трактори низ цела држава. Револтот кај нас се повише и повише расте од причина што ние досега имавме три ветени рокови за исплата на субвенции, од кои што последниот рок ветен беше 20 декември. Чекавме да помине летото, чекавме да поминат изборите, локалните избори, чекавме сега да бидат потпишани барањата, решенијата од новата директорка, да бидат доставени до Трезор и последниот датум на 1 декември, кој што ни беше ветен од министерот, беше дека ќе бидат исплатени сите субвенции по основ на сите мерки на овчарите до 20 декември. Дали некој и од институциите, од владата, дека сточниот фонд се уништи, го уништија. Ние како сточари, не сме овчари сега, сме сточари, овчарите умреа. Ние сме сточари. Овде сме ние последна генерација, вака до 40, 50 години сме, веќе сточниот фонд умира, субвенции не ни даваја. Еден куп проблеми во овчарството ние имаме. И сега, ако не ни ги исплатат субвенциите до петок, значи ние најавуваме блокада на патишта како во Грција, како во други земји што се прави.